Утре на програмата ќе бидат надпреварите од првата фаза од фудбалскиот куп на Македонија, а гледачите на телевизија Мнет ќе имаат можност да проследат два надпревари преку директни преноси. Во соработка со фудбалската федерација на Македонија, на телевизија Мнет ќе може да го проследите експлозивно второлигашкото соочување на Кожуф и Арсими, кој ќе се игра на градскиот стадион во Гевгелија со почеток од 15 часот. Неизвестен дуел на две екипи кои во лигата имаат амбиции за висок пласман и борба за прва лига, а утрешното соочување ќе биде тест за второлигашките амбиции. Двете екипи ќе сакаат што подалеку да стигнат во купот, а нивото меѓусебно соочување во Гевгелија ќе биде повеќе од атрактивно да го проследите преку директен пренос на Мнет телевизија. На спортскиот канал Мнет Спорт ќе имате можност да го проследите и надпреварот меѓу четвртолигашот Слободен и Штипска Брегалница. Овој надпревар кој се игра на теренот во Горно Лисече, фаворитската улога ќе има второлигашот од Штип. Соочувањето ќе може да го проследите преку директен пренос само на спортскиот канал Мнет Спорт со почеток од 15 часот.